почетокот на реконструкцијата или пак на обновата на овие хали кои што ги имаме одека пред нас или позади нас, на хали кои што се од аспект на сервисирањето, на ремонтирањето, на одржувањето како на локомотивите, така на патничките и товарните вагони. Значи, овие хали за прв пат или од самиот почеток на градбата од пред 43 години, значи, за прв пат вршим една модернизација, едни стандарди, едни услови кои што ќе изискуват едни можности за едно нормално, функционално, едни стандарди за сервисирањето на возилата, а сигурно дека тоа ќе биде добробит на македонски железници и добробит на вработените во македонски железници.